105.2 O2 Kislorod Voeterod Радио Бубамара. А сега на сцена ќе се појави едно лице кое е многу сомнително во последниве два месеци. Дедо му беше сомнителен и тој е многу сомнителен. Дајте го на сцена, ајде! Ајде да го видам! Тука на говорница, овде! Овде! Лези стоко! Не, не, не бруталности, не бруталности! Бежи, одби! Како ве учеше опсе? Бежи! Јас сум трениран од опсе. Јас ке го претресам. Го ставам на скенер. Погоре, погоре. Е, бати скенерот европски. Ај, има нека грешка у софтвер. Чекај. И ово е тренирано да опсе. Пип! Нема бомба! Нема оружје. Где си, птицо? Дечки, слободно. Слободно, слободно. Униформирани милитанти. Фала, фала. Ау, што е, мали? Те жуљат ли сици, те стегат? Ке ги разгибаш? Нема гајле, ке се опуштат. Чекај да видиме што е. Претрес, мали. Да не имаш некој скриен ур... Чекај полека. Да не имаш некој скриен ур... Што? Кондом. Добро. Чекај да вид... Вазелин. За кај си се спремил, бе, ти? Чекај да видам. Полека, полека. Не мрдај. Чекај само малку. Ау, докази евидентисани. Шта е ово, бре, мали? Уплата, Манчестер, Арсенал, кецу, кец. Лацио, Интер, кецу, кец. Барселона, Реал, кецу, кец. Баш Кимиш, Кендија, кецу, кец. Па и ти па што играш? Чекај, мали. Шта е ово? Фискална сметка. Шта е, бре? Четири канти поликолор. Бел. Пакет цевчиња за джос. Тоалетно огледало. Картички кредитни. А нигде не ја гледам четката за фарбање, бе. Мали, слушај, дај одврзете го да се разбереме. Одврзи му лисици, мали, бато, колега, повели. Одврзи му лисиците. Чекај, е така, одврзи му лисици. Так, полека, полека. Го жуљат, ке ги разгази, не, ке се навикнеш. Па тука у притвор сите ти се пријатели и колеги, бе. За 2-3 саата сите после. Готово? Ајде, колега, кој те тренираше се гледа, не си уопсе трениран. Не, поле, те жуља, ке ги разгибаш? Ај сега да те проверам. Мики Маус е глупче или маче? Ајде уште малко, ајде, бато, супер си, колега, фала многу. Чека сега да го видиме, Малиов. Кој е ово? Чекај да видам. Јао, каков нос не може да помине. Игоре, бе. Абе, ти ли си што не кажеш, Игоре? После е тоа, бе, будало, после, а, после е тоа. А, представа, бе, будало. Улик, улик, влези улик. Улик. Мали! Па где си ти, мали, а? К
како бе тебе да те заробат, па ти толку пари имаш дадено за партија? А? Кој те предаде бе? Проклети шпиони. Слушај. Кодоши. Кодоши. Имаме и то имаме. Слушај, ајде сега се знаеме. Се знаеме. Ама боле ти да ни кажеш. Ајде. Кај се парите? Е, кај се бе парите? Па и ја тоа сега. Кај се парите? Од мене ли пари бараш бе? Од мене ли ти сакаш, значи, мртов конј да галопира, бе, будало, како ќе галопира мртов конј, немам пари. Што не барате бе од Народна банка да ги врати парите, бе? Мене ли ме најдов тебе? Мали. Слушај, мали. Кажи. Види, ние имаме заштитен сведок. А ако имате сведок, вадите го одма да го видиме. Не верувам ништо без сведок, бе. Денес без двајца сведоци. Ајде сведокот ако може на сцена. Ајде, ова е заштитен сведок. Ово е шпион. Ово е тепе. Мамето е тебе, качам се. Не сум сигурно тебе кај така можеш да преш. Свиньо една. Зашто, Сашко, секојаш кој ќе видам овца, ми текнува на еден филм. Овца на филм? На кој филм е? The Color of the Money, си ја гледал, ли? The Color of the Money, бе, тој со билиардот со Том Круз, кој е млад, Роберт Редфорд, кој го учи. И а текнуја. Што има врска филмот со овцава? Сега ќе ти кажам. Значи, the color of the money. Да. Бојата на парите. Бојата на парите. И у моје време, пред, добро, толку години, плакатите за филмовите у Скопје беа на српски. Ева ќе потврди Джаро, ево го на началник. Ева професор. Ректор у кревету, аутопут у кревету. И стигна у градот the color of the money. Бојата на парите. Да, да, да. Ама пошто плакатите беа на српски, филмот се викаше Боја новца. Ама у Нова Македонија у репертуарот на кината погрешка пишуеше Бојан овца. Па добро име, може да ја крстиме. Што? Бојан да ја крстиме. Може Бојан да ја крстиме? Абе погрешка е, млад колега, ти кажувам. Боја новца е првото српски. А ори напишале, треба ха-ха да смееш. Бојан овца. Много ли ти е смешно? Па не разбрав ми се во овца да сакаш да ја крстиме. Бојан овца. Кој ти даје шестка тебе лани, бе? Ти. Не ја. Тргни овца, не може да ја гледам. Молим те, тргни. Слушај. А, нека седи. Нека седи овца. Нека седи. Само да ти кажам дека ако не признаеш, ние знам, можеме и за друго да го видим. Решив да признам. Решив да признам. Ке пропееш? Може. За тие што не гледат, овде пишуе Буш до 2009, а слика да прави. Значи ни себа мајка. Свири се. Земјо Македон унакажавам те, земјо македонска, испражњавам те, земјо македонска, антикорупцијска Македонијо, подстрижавам те.
zemljo Makedonska, antikorupcijska Makedonijo, obožavam te. Kolegata. Pozdravljavam tvojte Makedonijo, tvojte Makedonijo, strojni sudi. Pozdravljavam i pozdravljavam tvojte Makedonijo, strojni notari, notari. Koj vo skandal vleze, zija neke izleze Makedonijo, toj si ni stava vče. Kad ja go sudi, onoj što mu nudi Makedonijo, korumpiram te. O tebe, Beleat Makedonijo, bezbroj bačila. Bezbroj bačila. Koga treba nasmeh, koga treba Makedonijo, paša, stranski mi plašila. Narod od crne je, stado to bele je Makedonijo, sožaljavam te. Stado to Opet 2, O2, Kislorod, Voeterod. Radio Bubamara.